Жителите од населбата Трајаново Трло го одбележаа денешниот празник Митровден кај новиот параклис на Свети Димитри. За многу краток период, со голема желба на жителите кои што живеат во населбата Трајаново Трло, овој храм започна да се гради и стигна до карабина, која денеска ја посетија голем број верници од општината. Отец Димитар Ефтимов го честита денешниот празник, посакувајќи наредната година да се дочека и осветувањето на црковниот храм. Нека за многу години најпрвин празникот на Свети Великомаченик Димитри. Денес се наоѓаме во населбата Трајаново Трло, а овде по Божја промисла направивме параклис посветен на Свети Великомаченик Димитри. А сето ова што е постигнато досега е постигнато со помош од жителите од оваа населба и, се разбира, и граѓаните на град Кочани. Здравје Боже, очекуваме до година да го осветиме, тоа ни е целта. А се надеваме дека ќе имаме, ни требаат уште донации, бидејќи како што гледате сега е направено до карабина, внатрешно треба да се спрема, треба да го фрескописаме, да ставиме под, се разбира, и се врати, прозорци, значи што секако што наликува на еден параклис. Така да секој оној што сака да донира може слободно да контактира во градската црква во Кочани, а исто така при одборот овде во Трајаново Трло, дечките што помагаат, може и со нив да се контактира и кај нив да се донесат донации, така да со Божја помош да можеме побрзо да го завршиме. На денешното одбележување на празникот Свети Димитри присуствуваше и градоначалникот Љупче Папазов, кој на верниците им го честита денешниот голем празник. Инаку овој црковен храм започна да се гради на иницијатива на граѓаните од Трајаново Трло и со сопствени донации, па затоа се замолуваат сите верници кои се во можност да помогнат овој црковен храм да биде место каде што своите молитви ќе ги упатуваат голем број верници кои живеат во овој дел на градот и околината.